В организација на Атлетското здружение на Српската екстремна трка и екомаратонот на АРК на 9 и 10 март се одржа 10-тиот маратонски маратон во Ада Циганлија, Белград. Овогодишниот јубилеен 10-ти настан се одржа под покровителство на Атлетската федерација на Србија и Атлетската федерација на Македонија. Општина Чешиново Блешево гордо може да се пофали за постигнувањето на Емина Димитрова од село Чешиново, млад перспективен инспектор вработена во МВР Кочани, која со една единствена цел да ги потикне младите активно да се борат против денешните пороци, учествуваше на ултрамаратонот од 24 часа, каде постигна извонреден резултат од пето место со истрчани 86 километри во рамките на Српското првенство и освоено трето место во рамки на Македонското првенство. Два медали и две дипломи во раците на Емина го украсија гребот на македонското и општинското знаме на овогодишниот маратон. По тој повод, градоначалникот Горанчо Крстев денес во својот кабинет оствари прием каде што самиот лично честиташе на Емина за постигнатите резултати, а исто така и посака многу среќа и успех во остварувањето на своите замислени цели во животот, бидејќи само со таква младина и со нивните успеси, општина Чешиново Блешево ќе биде секогаш горда.